Пораз на компјутерскиот криминал во земјава. Небезбеден овој вид на информации поради слабата заштита. Затоа во Министерството за информатичко општество формирано Национално тело за заштита. Skype, mail, Facebook, интернет шопинг, стотици лични податоци секојдневно се продаваат и се купуваат во тајните виртуелни одеи, а злоупотребите скоро никој освен хакерите не може да ги контролира. Компјутерските инциденти ги олеснуваат и сметките на граѓаните, загрозуваат одредени класифицирани информации и националната безбедност на државата. Најголем компјутерски ризик се социјалните мрежи и она што можеме да видиме е податоци кои што истекуваат од самата внатрешност. Тоа не мора да значи дека стално е намерно, некојаш може да биде ненамерно, но вработени по институциите споделуваат круцијални информации, дали било тоа во државни институции или во приватен сектор, со кои што им се возможува на хакерите да навлезат во системот во кој што ти работат. Тимот IT експерти ќе мониторира, идентификува, предупредува и ќе утврдува одговорноста. Во соработка со Меѓународната унија на телекомуникации, Националното тело за справување со компјутерски инциденти ќе има обврска да ги следи состојбите, да ја подига јавната свест, да обезбеди едукативни мерки за одредени корисници, да координира решавање на поголеми компјутерски инциденти и да дистрибуира безбедности пораки. Во споставувањето на Националното тело за справување со компјутерски инциденти, истовремено ќе значи и поддршка за градење национална култура за информацијска безбедност и поддршка на иницијативи за подигнување на свеста помеѓу корисниците и граѓаните. Неовластено навлегување во компјутерскиот систем, компјутерска измама, фалсификат, употреба на лажни картички од 50 до 10.000 евра чини еднократниот промет на црниот компјутерски пазар меѓу криминалците на две различни точки на земјината топка.